членови. Значи, бројката е голема, над 3000 е сега со приватните доктори. Ние се бориме до репрезентативност и за брзо време ќе стигнеме до таа репрезентативност. Како што беше муабетот, ние, како што знаете, прошлата година и оваа година, на почетокот, не изгоре сонцето, смрзнавме по улиците. Излеговме со нашите барања. Баравме, и самите знаете, за платите, за услови за работа, да се оценуваат, за духовите кои што ги најдовме по здравствените установи, вработени на договор на дело, вработени без пензиско и здравствено осигурање, кои што секојдневно треперат нивните срца, им треперат дали ќе останат на работа, дали ќе им се продолжат договорите, кои работат за една минимална плата од 20.000 денари, тогаш беше. Поради овој револт ние излеговме, но, како што знаете, претходната власт немаше сенс, немаше доблест да не прими и видовте што ги снајде. Тие времиња заврши. Сега се вратиме на првото прашање. Вие имавте средба со премиерот и со власта.